zbura, nije širime kultura. Ne sme podli intriganti, nije sme si komedijanti. Su mono i što gi vodi. Barone sa hrabra dona, ja sam nivna prima dona. Raka, ako nekoj smeja saka. Toj so mene će se meri, tragičar sum, pamet beri. Ljubovnik sam golem slaven. Naivka sam krevka mlada, me vikat Esmeralda. Ja sam im talkam, svoj oči od sigo valkam. Ne sam nekoj Gary Cooper, ja sam Jovo Sufler Super. Edva sum Sveti Petre, eureka sakate drama ili smeja koreka. Dobar den. Dobar den. I od svega natamo ni na jedan nakt, da ne mogu se tam stivat. A ovo je ovde, ukazno nam sa 100 godini život. Ne. Dobre glasovi se slušam za vas. Nastapuvam je samo 6 dana, znajete. Možete da nastapuvate ovde koliko što sakate. O, blagodaram, kolega. Što mislite za to, koleške, vi, e? Što se odnesuva do mene, jaz bi možela da ostanam tuka celo život. Ja sam stvorena za vakvi mesta, ne za... To se gleda na vas, gospodjo. Dozvolujete. Povedete. Danas zdravi me. Za uspeh. Za uspeh. Da. Izvinite, spomnav te dobri glasovi. A da. Kego zaboravev najglavno to. Znajte, ne je to od godinite, toku od mnogo rabota. Pa svekako, zar vije se čustuvate star? Ah, vije bi moželi i najmladio čovjek da go odnesete so malo to prste. Koliko ubavo go rekla te ovo. Kolega, dobri te glasovi. A da, da. Večerva treba da vnimavate kako ke igrate. Pa zašto nije se kogaš isto igrame?
Вечерва една многу важна личност резервира маса, а тоа е важна за вас. Министер? Не. Генерал? Не. Началник? Не. Па, кој тогаш? Се предавате? Се предавам. Вечерва лично управителот на Кралскиот театар доаѓа овде. Управителот на Кралскиот театар? Па тој е најголемиот управител на сите времиња. Лично тој и прилично. Одам да ги известам колегите. Не би ви советувала. Зошто? Знаете какви сте, ке ги фати трема и... Да, имате право, имате право. Еве го, доаѓа самиот. Направи пекне, направи пеколна дне. Да, да, директор, да. От сега натаму... Направи пеколна дне. Погледате? Погледате. Ти се представ правител на театар, поверете, да не видите сцена. А, да. Добар ден. Добар ден. Пробаме, пробаме. Ова е нашата прима дона. Чест ми е. Уверат. Без трема, ајде, ајде. Дами и господа, на крајот почитувана публико, ќе ја гледате едночинката Соба за издавање. Комична трагедија за страдањата на младата наца и незиниот сопруг Коле. Но пред тоа, чујте го и почујте го прологот во стихови. Во мугрите на самите зори почина актерот млад. И слугите ангели Божи го однесоа во небесни двори. Јас сум актер, карактерен и фин. Пред вас сум, Свети Петре, еурека, сакате драма или смеа корека. Се смееше Петре без див да земе. Извинете, но во рајот и пеколот нити еден театар нема. Актерот рикна и направи пеколна бура. Во кој век живеете, старино, знаете ли вие за култура? Се намурти Петре страшно, собра веѓи, викна громогласно. Го гледате ли ова, бушаво воле, за задникот фатете го, па доле. И од сега натаму, на нити еден актер да не му го сетам с дивот, а овој го казнувам со 100 години живот. Срце, душо, леле, начон. Колку убаво јадење се ми збатува. Морам да те бакнам, месо. На.
Овакво јадење одамна не сум изготвила. Ова мора нешто да значи. Е па сега, кога убаво си касна, душо. Кажи, срце. Сакам да ти кажам за една моја дамнешна желба. Реков јас. Кажи, срце, што сакаш? Трапе, спустан, тантеле, жоржети, килоти, бисери. Ей, па ти се вртиш на шега. Каква шега, нацо, душо, срце? Каква шега? А особено после ваков вручек? Зборувај нацо што ти треба, кажи, срце. Веле, колку си добар. Морам да те бакнам. Знаев јас дека желбата ќе ми биде исполнета. Ама што ти е, душо? Ништо, нацо. Срце, душо, го голтнав и тоа. Срце, зборувај, срце. За еден збор твој ќе го дадам и животот мој. Е па толку многу не барам. Па што бараш, нацо, срце, душо? Барам да ми дозволиш да издадам една соба. Не. Не, само тоа не, нацо. Но зошто не сакаш? Па сите мои пријателки издаваат соби, а киријата им служи за подмерување на нивната лична гардероба. Па така кога и јас би издала соба? Нацо, не, не, никако, Нацо. Барај се од мене, само тоа немој, Нацо. Ти се сомневаш во мене дека ќе ти бидам неверна? Во мене? Не. Не, Нацо. Ти многу добро знаеш дека јас ја прекопав земјата. Зато го добијам станот од министерството. И им кажам дека живееме во голема тесноти. Дека кај нас живеат мајка ти, татко ти, баба ти, стрина ти. Дека тука живеат и татко ми, мајка ми, стрина ми, војна ми, тетка ми. Дори ги повикавме роднините од село. За да видат министерството кога проверува. Нацо! И сега да издадам соба! Не! Нацо! Барај се што сакаш. Само тоа не. Нацо. Ах, колку сум несреќена. Нацо, смири се. Тебе не да ме сакаш. Да знаеш, ако не ми дозволиш да издадам соба, ќе појдам кај мајка ми, а ти остани живеј како калуѓер. Нацо. Здраво, коле. Старо моје другарче. Пеце, ти ли си? Ха-ха-ха, јас сум. Срам да ти е. Не го познава својото старо школско другарче. Како да те препознам, бе? Како да те препознам кога си се облекол како некој френец? Е, френец, а во джеповите... немец. А ти како си, слушам, добро живееш, убаво си се оженил. Да, да, се оженив. Да, се оженив, ама денес се разведувам. Како? Зошто? Е, тебе, тебе, Пеце, можам да ти кажам. Жена ми има фикс идеја. Фикс идеја? Сака да истаде соба за самец. Зошто? Зошто? Па во мода било. Сите нејзини другарки издале, па зошто и таа да не остане покусо, нели? Па што има тука страшно, нека издаде соба. Како бе што има тука страшно, нека издаде соба? Што се нема тука? Газдарице, малку сум настинал, те ова, те она, те дај ми се нати. Е, да, е, да, е, да, тоа е опасна фикс идеја, тоа е неизлечива болест. Ама јас ке ја излечам. На вистина? Да. И ти да не си доктор? Ха! Не те прашав јас, што работиш бе, Пеце? Каков доктор, браче? Јас сум ти актер! Талкам ни светот со една патувачка дружина. Е, ако си слободен, дојди вечер, го играм Квазимодо во дзвонарот на Богородичната црква. Актер? Е! Патувачка дружина? Да! Па
не можеш ли да изучиш некој занает, бе, Пеце? Како мал беше многу паметен. Добро, ова, извини, извини, ова. Што сакав да те прашам? А како мислиш да излечиш ова мојава? Слушай, тоа е моја работа. Ти само дозволи да издаде соба. Ако успееш да излечиш, ќе добиеш златен ловоров венец. Море, како венец? Дај нешто да джапнеме. Од изутрина ништо не сум джапнал, а жапчево... Заборави, заборави. Еве, еве, земи, земи, мез, мезни малку. Наца, наца ми го правеше тоа. Ајде, еве, повели, повели. А, е, а зашто да наздравија? За фикс идејата на женати. А, наздравија. Ајде. Наздравија. Е, јас отидов по мојата реквизита, а ти секако што се договоривме. Нема и гајле, не грижи се, ајде. Така, ми дојде како нарачан. Чекај, Нацо, чекај. Чекај, Нацо, да видиш како се издава соба за самец. Јас одам. Чекај, Нацо, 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 срце, душа, чекај да позборуваме, Нацо. Што има тука веќе да се зборува? Одам! Нацо, срце, душо, се премислив. Навистина? Да, Нацо. Мил мојко! Да, Нацо, се премислив, Нацо. Нацо, ти си во право. Ме, зашто ни се толку соби? Зашто ни се не ќе играме криенка, миженка, вонив? Нацо, еве, еве, веднаш, веднаш ке напишам, овде се издава соба за... За самец, за подстанар, еве, Нацо. Веднаш ке напишам, еве. Овде се издава соба за самец. Коле, срце си, морам да те бакнам. Да. Одам веднаш да ја за, да ја закачам белешкава на врата. Нацо, Нацо, срце душа, Нацо, срце душа. Јас и така ќе отидам на работа, јас ќе ја закачам, Нацо. Коле! Нацо, срце душа, ме дај да те бакнам, душичка. Не дај уште да те бакнам, Нацо. Хајде, догледање, Нацо. Ура! Успеав! Па зар само јас да немам подстанар? Берса, овде ми се качи со оној неизин геометар. Денеска мојот геометар ми донесе букет свежи карамфили. Ми донесе ова, ми донесе она. Еме, Коле, ја лепи белешката. Само да не намине некоја студентка, после со стапне ќе можам да ја истерам од дома. Еве, доаѓа еден млад човек. Слободно? Повелете. Ви бакнувам рака, господјо драга. На вратата од овој шармантен рај прочитав дека овде се издава соба. Повелете, ова е таа соба. Ох, колку е прекрасно, колку е прекрасно. По овој лебед гоблен над креветот, навистина, навистина прекрасно. А со кого имам чест? Нафталинов, драмски уметник. Вие сигурно сте ме гледале во Иван, во Грозната ноќ, во Хамлет, во Отело. Дездемоно, Дездемоно, дај ми го шамифчето! Во последната пиеса «Љубовници» го играм Бонифаци, мажот рогоносец. Oh. Ах, неверници, најпосле те фатив! Леле, што му стана? А, блуднице, курво! Леле, жива да не сум! Чуј ме, Арабело! Ама каква е Арабело? Ја сум Наца! Чуј ме, Арабело, чуј го својот верен Бонифаци! Ама каков Бонифаци? Што? Заборави? Што за заборави на мене? За заборави се? Ах, неверна жено! Леле, мајко моја! Зар заборави, зар заборави, како ни беше, пардон,
како ни беше кога те милуваа моите раце, ах, неверници. Ама слушате вие! Ни збор повеќе! Кога не си моја, тогаш нема да бидеш ни негова. Умри, курво! Помош! Пале, помош! Е, гледате ли, господјо драга, ете, тоа е глума. Вакви таленти не се раѓаат секој ден. Вакви таленти треба да се бараат со свеќа. Да, со восочна свеќа. Офелио, Офелио, оди во манастир, а јас одам да се у... Ради мене, немојте да се убивате, ве молам. О, не, одам да се улулкам во постела мека и да сонувам како ќе ми биде кога ќе се преселам во оваа шармантна соба. Чуј, Арабело, го свој отмерен боли паци. Молчи, Пустелио, да не ќе чуе коле. Сбогум, Арабело, сбогум. Сбогум. И сонувај го својот верен боли фаци. Мајко моја, за малку ќе ме задавеше. Не, не му нема да му издадам соба, па да стои на глава. Пиперевка да игра нема. Орце книговодителот од министерството. Само да не ја види белешката, ќе дознае целото министерство и министерот лично. Се доближува. Ќе бара очилата. Не може да ги најде. Замина. О, добар ден, дете мое! Од каде пак сега ова старо аро? А, слушнав дека издавате соба, а? Да, ова е таа соба. Многу е луп! А што ви е вам? Ништо немам, ништо. Имав малку туперкулоза. Ама сега сум многу добар. Оваа соба е како создадена за мојата збирка. А каква збирка? А, прекрасна збирка. Имам прекрасна збирка на жаби, гуштери, пеперутки и крокодили. Што ќе ми се тие? Како што ќе ми се? Им ги вадам срцата и ги ставам во спиритус. Мајко моја, од клин во плоча. Сакате ли и вашето срце да го извадам и да го ставам во спиритус? Ау! Па вие немате срце на левата, туку на десната страна. Па зашто тогаш мојот коле вели дека немам срце? Е, тоа не знам. Ај, отидов јас по мојата збирка и по мојата роза. Каква роза? Многу убава. Бела како снег. Види го ти, старо аро, а ваму до роза му дошла. Ама таа е саксонка. Саксонка. Значи од... Значи таа е од странство. Таа од странство. И дава 6 литри млеко на ден. Ама за што зборувате вие? А, зборувам за мојата роза коза. Коза! Ајде, со здравје, дете мое. И отидов јас по мојата роза и по мојата збирка. Нич да не се вратиш да даде Господ. Не ми го испила чавка умот да му издадам соба, па да ми ја наполни со жаби, гуштери, крокодили.
izgora na toja so nekoja koza roza. Samo da pomine nekoj drug, nekoj mlad čovek. Eve eden zapira. Bože, što li ti je ovoj si otišaran kako oficir? Dođa. Povelite. Nazdar! Povelite. Jak se mate inđelate? Co povedam ten soba, prosim vas? Ha, za soba. Povelite, a koji ste vi? Franc na poček. Na čekanje? E, ne može, prvi na vrata, parite na raka. Ne razumiš, mi sme dreser in grande cirkus. Cirkus? Da. Kako mi faleše u kuća? Ja dresira rasno, šifotno. Lavi, tigri, mečki, slonovi. Slonovi? Slonovi. Nema soba, ova nad nas izdava soba. Ma ne razumiš ti, ne razumiš, ja mam životni, rasni životni, mam slon što šeni jak pudlica, mam mečka, dve mečke, igra valcer, igraš valcer i ti, ajde. Na, ne, na, na, ne, na, ajde, ajde. Ja udri sega tebe i tvoj glava pukne jak lubenica. Ajde, igraš jak mečka. Hale! Hajde, igraj! Haba! Hajde, če, hele, če, hele, če, če, raz, dva, tri, dva, dva, tri, tri, dva, tri. Dobro? Dobro, ja mam tigrica koja šeni jak pudlica i koja skoči preko moj kamžik. Ajde se da skočiš ti, opla! E, a nema da ti bide, pa Jana majka da ti je. Jana moja majka, a ti Juliška, ajde skočiš preko moj kamžik. Ajde, ale op! Hele, opa! Hen, dva, tri, skočiš nazad, dva, dva, tri, hele, op! Skočiš tri, dva, tri, hele, skočiš nazad, četiri, dva, tri. Dobro, jako dobro. A sega? A sega ti šeniš jak pudlica. Šen, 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 Juliška. Šen, šen, Juliška. Šen, šen, Juliška, šen, šen. Dobro, a sega baciš moja raka. Ajde, baciš moja raka. Ete taka. Ja sega ideš i doneseš moj životno ovde. Razumiš? Majko moja, ima mrdnati na svetot, ama ovi gi nadminal site. Sirota i jaz što doživeav, da igram kako mesana, da baknuvam raka. Така ми треба кога сакам да издадам соба за подстанар. Одам веднаш да ја симнам белешката. Мајко моја, пак некој чука. Нема соба, нема соба. Нацо, Нацо душо, зар за мене нема соба, Нацо? Ола, златен, каде си? Немој да ме оставаш, веќе не издавам соба. Нацо, да те запознам, ова е мојот многу добар другар Пеце. Па ме замоли, ако сакаш да... За соба? Да. Нема соба? Соба, нема соба, нема соба, нема соба. Одам веднаш да ја извадам она проклета белешка. Арабело! Мајко моја, иде оној улавиот. Бегај, Нацо! Бегај! Бегајте ви, бегајте, бегајте! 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 Повелете, седете. Цела вечер ни ги дупна ушите со ова.
Не бидете љубоморен, колега. Колега, нели успехот на секој од нас успех на целиот колектив, колега? И да повторам уште еднаш, сите бевте добри. Ама најдобар беше господинов... Господинов... Комичар. Да, господинов комичар. Вие бевте најдобар. Затоа, господине комичар, утре и зутрина ве очекувам во мојата канцеларија. За платата ќе се договориме лесно, нема да биде мала. А ќе ви најдеме и стан. На вашите другари ќе им осигурам едно гостување на нашата летна сцена. О! Во ред? Во ред, во ред, како да не. Како а да не? Мене ќе ми биде мило ако есенва гостувате во мојата најголема кафеана во градот. А во колку часот треба да дојдам? Па, во седум. Во седум. Значи, договорено. Епа, сега кога е се во ред, мислам дека можам да си јам. Дојдување. Дојдување, колега. Дојдување. Повелете. Најпосле го доживеав денот што го чекав цел живот. Да заиграм на сцената на Кралскиот театар. Многу се радувам. Колега, честитам, колега. Е, знаев јас дека ти еден ден далеку ќе дотуркаш. Знаев. Браво, мило ми е. Многу ми е мило. Што ќе правиме? Тој игра во сите пиеси кои ќе го замени. Ти. Јас сум трагичар. Не можам да бидам циркузант. Театар. Театар. Е, нема уметност. Нема уметност. Арабела, Арабела, Арабела. Честитам. Многу ми е жал. Многу ми е жал, колеги. Ама знаете како вели нашиот народ. Додека на еден не му се стемни, на друг не може да му осамне. Ти пожелуваме многу среќа и успех. А сега, деца, ајде сите на спиење. Утре не чека пат. Треба да се бара нов ангажман, да подготвиме нови пиеси. Ајде. Јова, од утре сум во Кралскиот театар. Ракија, ракија, ракија. Што рече ти, бе? Од утре сум во Кралскиот театар. Ти? Што е, зошто се смееш? Беге. Па, управникот туку што ми понуди ангажман. Оре, беге од тука, бе. Ја знам дека си ти голем актер. Ама нема срце да бидеш во Кралскиот театар. Го знам јас тоа. Јас сум ти паталец-гаталец. Тебе, талкањето по овај трлив пат те челичи, прашината ти дава сила, а таму ќе пресушиш како цвеќе без вода. Знам јас тоа. Ќе направам кариера. За мене ќе пишуваат весниците. Ќе ги имам најубавите улоги. Публиката ќе биде воодушевена од мојата игра. Аплаузот понекогаш ќе биде подолг дури од самата престава. Бе, па ти се замесе, бе, а? Ќе освојам Европа.
а може би и светот. Да бидеш или да не бидеш. Тори му пепел. Да бидеш или да не бидеш. По-добро да бидеш еден ден лав, отколку 100 години овца. Мое беге, бре. Тури му пепел. Дојде и времето на збогување. Ви благодариме за се. Господине Тошо, многу сме благодарни. Се радувам, ќе се видиме пак. Довидување. Довидување, довидување. Повелете. Еј! Стој! Стој, чекај! Чекај, не тргувај! Што е пак се? Стави то. Е, мил мој, што мислеше дека ќе те оставам? Ајде, тргај се, тоа е моје место. Ама чекај, ангажманот? Ма каков ангажман? Се откажав. Кралскиот театар плата стан, тоа не е за мене. Оваа сиромаштија не може со никакви пари да се плати. Ајде! Ајде, зрдувајте се! Тргнуваме! Догледање!